Уште осум ново заразени во Тетово. Бројот на пациенти со ковид-19 изминатиов период загрижувачки расте во полошко. Најголемата причина се семејните собири и непочитувањето на мерките. Епидемиолозите најавуваат вонредни скрининзи. Поголем број од денешните новозаболени се контакт на веќе потврден случај. Знаете дека бројкава се зголемува. Во текот на вчерашниот ден имавме девет ново потврдени, денес осум ново потврдени. Значи, разговарано е да се прават вонредни скрининзи за изнаоѓање на нови потенцијални жаришта. Како што расте бројот на заразени, тетовци се сѐ поопуштени. Мерките речиси воопшто не се почитуваат. Не се носат маски, не се држи дистанца, а семејните собирања не запираат. Се должи ли ова на недовербата на граѓаните во институциите на системот? Па оде у центаров па можда и се почитуе. Ама од Чрвена џамија натаму нема шанса. Колку верувате во институцииве, протоколите што се поставуваат? А што да речем, не знам, веќе. Протоколите, ка протоколи, треба да се почитува, ама ако не се почитува, све е тоа џабе. Можем да кажем дека 70% од населението не употребува маски. И затоа се наоѓаме во ваква ситуација, кога и ние се плашиме да излеземе надвор заради некои што се несовесни. Колку верувате во институциите, протоколите што се поставуваат? Колку се казнува на терен, еве? Па можам да кажам дека не се спроведува поригорозни мерки. За да има ред, треба и казна. Со новите осум, бројката на вкупно дијагностицирани во Тетово се искачи на 199. Епидемиолозите стравуваат дека бројот и натаму ќе расте, особено сега со олабавување на мерките.